Денес во Велес по три дена мирување се регистрирани четири нови случаи на заразени со коронавирусот. Две од заразените се од кластерот на конфекцијата Јука, односно една вработена и една роднина на вработена во конфекцијата. Вработената во конфекцијата сама направила тест во една од приватните лаборатории, пошто добила тест позитивен на коронавирусот. Третото лице кое е позитивно на коронавирусот е мајстор кој работел во околните населени места околу Велес, додека четвртиот случај немал никаков ризичен контакт, но сепак е позитивен на тестирањето. Со ова, вкупниот број на досега диагностицирани случаи на коронавирус во Велес достигна вкупно 81. Ќе имаме ново свето тројство: носење маска, одржување дистанца од 1,5 или 2 метри и задолжителна дезинфекција на раце. Ова го нагласи министерот за здравство доктор Венко Филипче на вчерашната одржана пресконференција. Верувам дека у периодов кој што ќе следи, не само во следните месеци, туку и до крајот на годината, а и веројатно на почетокот на следната година, се додека не излезе вакцината, како начин да се дефинитивно стекне една форма на имунитет против вирусот, ние ќе имаме ново свето тројство. А тоа ќе биде носењето на маска, одржувањето на дистанца од метар и пол или два и задолжителната дезинфекција на раце. И тоа ќе бидат трите работи околу кои што ќе оди организацијата на целокупниот наш живот, на функционирањето и на постепеното враќање на она што го викаме, овој, во нормална, секако не со нормална динамика, уште на почетокот.